Денес славиме голем христијански празник, рожество на Пресвета Богородица, така се вика и нашиот манастир, каде што имаме голем број на гости, посетители, верници, и ова ни е традиција. Скоро 24 години, година имаме јубилеј, 25 годишнина ќе славиме од посетеността на манастирот. Општина Новаци ги поддржува ваквите манифестации и прослави, како овој манастир, така и другите манастири, бидејќи ние како општина имаме богати сте доста со манастири и цркви, 59 цркви, 39 манастири, и сите ги помагаме нормално во рамките на своите можности. Можеме да се пофалиме со овој манастир, бидејќи еден од најубавите и најдобри манастири кој е изграден во низискиот дел. Јас користам прилика да им честитам на нашите верници овој голем христијански празник, рожество на Пресвета Богородица.